сабота, убав сончев ден, што зачуди 29-30 степени за сред лето. Па пошто идеален дел се договоривме со Петар и Елена да правиме тура со Мейт електрични точаци низ Скопје. Тоа го спомнав и еден претходен влог за мислата со тие тури општо да може и да се организираат, да биде кое е убаво времето, да се собира група, да се вози да сиде на кафе, на ручек, разменување на идеи, искусии за бизнис, за све можно како целосно комјунити, па затоа и тоа видов дека се има можност уште поубаво да се врзе и со Футурива апликацијата, односно за членовите на апликацијата да бидат овозможени како опција тие тури. Мојата главна цел со Футурива апликацијата, покрај програмите за вежбање, маркетот и Футурива Kitchen, тоа што го правиме, ќе ви кажам понатака што ми е замислата, е воедно да се организираат вакви тури, настани, патување, нешто слично како денес. Со Мейт точаците и таа дружба денес сакам да биде дел од планот на Футурива заедницата, бидејќи поентата е да се изгради заедница ништо мисленици на луѓе кои создаваат нешто, прават нешто и едноставно имаат позитивна енергија, може да се дружиме заедно и да креираме нови ствари. Покрај тоа би било турава денес едно од многуте тури, би имале многу различни ивенти такви, и што сега следно правиме еден, да кажеме, мастермајнд викенд по модерно, каде што во Маврово земавме една куќа и организираме неколку наши соработници на еден нов проект што работиме партнерски со уште двајца нови дечки кои можеби ќе го реализираме, кои нема врска со Футурива, меѓутоа исто мобилна апликација у некој сличен ваков сегмент. Ќе се организираме сите, ќе снимаме контент, ќе се дружиме и воедно таму ми е план мене да ја снимам и следната програма со Кеталбел само. Така да, дружба, градење на нови работи и убави моменти. Понатака, следно исто можда план септември и Бица нешто такво да организираме некој викенд, а паралелно на тоа што го градиме и тоа што кажа Футурива Kitchen е Футурива маркетот, ќе го спојам заедно со кујна, која најверојатно ќе треба сами да ја направиме професионална кујна оделна, каде што
јадењата и рецептите што ги готвам. И според планот на Slim Diet, што е програмата, ќе имаме готови јадења кои ќе се доставуваат директно до врата или до работа каде што сте. Замислата таму ми е со футурива маркет, односно со високо квалитетни суровини, органски јајца, органски малини, све што може да се најде во оваа држава, место да ги продаваме како продукт, ќе ги продаваме во јадење. Меѓутоа, што е разликата? Што ќе направам мени кое ќе биде секој ден различно мени. Значи, правиме едно мени и 5 дена во неделата секој ден има различен избор на јадења. Тие јадења ќе бидат свежи, во ограничени количини и ќе се доставуваат директно до врата. Значи, само delivery систем, каде што ќе пробаме најквалитетни суровини што може да ги продаваме во финално јадење, интересно направено и нешто специфично, нормално, healthy, кето, веганско, ќе бидат различни, најверојатно и според Slim Diet протоколот што ми е, пошто тој не е само за слабење, но тој некој здрав начин исхрана, ќе може како финален продукт спремни за јадење да се доставуваат на адреса и ќе има дополнително и како месечни чланарини да си купите за целиот месец и да ви стига во одредено време кое сакате на вашата локација комплетни оброци за тој ден. Тоа ми е некоја замисла која што ја правиме и најверојатно малце побрзо ескалира од тоа што мислев и очекувам дека во септември ќе може и тоа да опуштиме заедно со маркетот и Futuriva Kitchen споено воедно како еден продукт и ќе го ставиме на веб страната на нашата апликација и ќе имаме соработник за достава на почеток, некој од овие сериозни сега дискутираме и ги гледаме сите можни опции. Меѓутоа, главното и мојата цел преку све тоа е да доловам дека здравата храна и здравиот начин на живот може да биде премногу вкусен. И како што ги правиме и рецептите, дека секое јадење може да се направи на здрав начин, во кој буквално обичниот човек што никогаш не пазел на храна, нема ни да примети дека уствари јаде нешто здраво. Тоа е главната цел. За да го промениме начинот на размислувањето на луѓето и за да може здравата храна да ја направиме многу поприступачна и од аспект на цени и од аспект на вкус, стварно да биде вкусна, убава, а не блунтава како што многу луѓе кои не пазат се навикнати дека така треба да биде. Така да тоа ми е план септември, ако успееме до тоаш да го направиме покрај другиве проекти и крај на септември да организираме клоузинг на Ибица, некој куќа, соработници, контент, идеи, развивање на нови бизнеси, бидејќи тоа и поентата во животот, дружба, убава енергија и градење на заеднички проекти. Се гледаме во наредно видео.